Голема тага е животната приказна на починатиот 25-годишен беровчанец Јован Димовски, раскажуваат блиски на семејството. За него на својот Facebook профил Маја Скендеровска Чамуровска напиша: Вчера бевме целата фамилија на погреб. Јован дружеше и со нашите деца. Потажен погреб од на тој вчера не сум присуствувала. Господ нека им е на помош на целото семејство. Мајката и братот се во многу тешка состојба. Ова е, мислам, премногу. Освен трагедијата со Јован, ова семејство памети и уште една. Имено, таткото на Јован пред 4-5 години починал во Италија, поради што семејството собирало пари за тој да биде погребан во родното место. Според Кендеровска Чумуровска, мајката на Јован е невработена, живеат под кирија, а државата не им дала стан бидејќи биле сопственици на нива. Дали по сите овие животни катастрофи градот Берово и државата Македонија нешто ќе сторат за ова семејство? Сѐ што е во согласност со законската регулатива, ние како општина ќе помогнеме на семејството на починатиот наш сограѓанин. Само да најавам дека на 31-ви овој месец на нашата редовна седница на Советот ова ќе биде поставено на дневен ред пред советниците. Изјави градоначалникот на општина Берово Звонко Пекевски. Да потсетиме, Јован почина завчера по неуспешно лекување на ЗАП во Штипската клиничка болница и на Карил во Скопје. Случајот е под голема општествена и институционална обсервација и во него се вклучени полицијата, обвинителството и Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Дополнителна сериозност внесе и одлуката на обвинителството од Штип, кое нареди ексхумација и обдукција на телото на Јован.